Европскиот парламент сака да ја урне Унгарија. Унгарските левичарски европарламентарци ке гласаат против својата земја. Со вакви наслови во весниците започна денешниот ден во Унгарија пред гласањето во Страсбур, каде попладнево огромно мнозинство европратеници го дадоа својот глас за воведување санкции против оваа земја членка на Европската Унија. Дури 448 европратеници, наспроти малцинството 197 гласа, во корис на извештајот со кој се препорачува започнување на процедурата, предвидена со членот 7, што би можело да доведе до суспензија на правото на глас на Унгарија во Европската Унија. Холандската пратеничка Джудит Саргентини, која го напиша извештајот за состојбите во земјата, на Твитер набргу по гласањето напиша дека извештајот е најважен за правата на унгарските граѓани. Јас сум многу горда што мојот унгарски извештај има поддршка од Европскиот парламент, бидејќи ова е најважно за правата на унгарските граѓани. Им благодарам на моите колеги кои се залагаат за заштита на демократијата и владењето на правото наспроти нивните партиски интереси. Против својот сојузник во Будимпешта гласа и некои членови од блокот на Европската народна партија, чиј член е движењето Фидес, која го предводи унгарскиот премиер Виктор Орбан. И унгарските граѓани со критики кон начинот на владење на унгарската владеачка гарнитура. Stagnáló hatalom ellen kellene fellépni, csak hát semmi nem lesz belőle, mert lengyelek bejelentették, hogy ők megvétózzák. Виктор Орбан со години е глув на меѓународната осуда на изборниот систем на Унгарија, слободата на медиумите, независноста на судството, малтретирањето на барателите на азил и бегалците, како и ограничувањето на функционирањето на невладините организации.